Со претставата „Бог на масакрот“ во режија на Нела Витошевиќ, Штипскиот народен театар ќе учествува на 53-тото издание на театарскиот фестивал „Војдан Чернодрински“ во Прилеп. Театарот аплицирал со две претстави, но селекторот ја одбрал токму „Богот“. Според репертоарот, штипските актери на најпрестижниот театарски фестивал ќе играат на 11 јуни. Очекувањата се огромни, вели првиот човек на Домот на културата. Која што претстава веќе ја виде публиката, веќе ја ужива и уште доаѓа да ја гледа и мислам дека има одличен успех во Штип. А веќе натаму планираме и на други места гостувања, сега малку ќе се фокусираме повише на Чернодрински. Очекувањата нормално се големи. Ми сметам дека имаме одлична претстава за претставување таму, сметам дека сме доста конкурентни и сега неблагодарно е пред време да зборам, нели, и да правам некои проценки, со однос на тоа дека голем дел, барем половина од останатите претстави ги немам гледано. Но сметам дека имаме одличен продукт кој што итекако ќе ја задоволи тамошната публика, тамошната критика и очекувам само позитивни новости. До крајот на јуни штипските актери ги очекува уште еден фестивал. На 21 јуни со претставата „Умри машки“ ќе настапат на фестивалот „Полна месечина“ во организација на Театар Комедија.